Во рамките на програмските содржини од фестивалот на деца, книгите и музиката и одбележувањето на Меѓународниот ден на литературата за деца, денеска беа доделени наградите на најуспешните творби од литературниот конкурс што го распиша библиотеката Искра во соработка со Општина Кочани. Учениците од основните училишта од Кочани пишуваа под шифри на темите „Јас сум книга, читајте ме“ и „Книгата, моја верна ѕвезда водилка“. За најуспешни беа избрани прозните творби на Мелани Велкова од Основното училиште Свети Кирил и Методи, Лана Лазарева од Основното училиште Свети Кирил и Методи и Анастасија Богданова од Основното училиште Раде Кратовче и песнички од учениците од одделенска настава Михаил Велков од Основното училиште Раде Кратовче, Мелани Симеонова и Давид Велков од Основното училиште Крсте Петков Мисирков Оризари. Учениците од Средното општинско училиште Љупчо Сантов ја прочитаа на македонски и на англиски јазик меѓународната порака по повод Денот на литературата за деца, а се одржа и ликовна работилница со талентирани ученици.